Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер FM 107,4. Снегот завеа ова утро во главниот град на нашата земја, која се вика Македонија. Се надеваме дека овој пат, за разлика од порано, општинските власти поинаку ќе се справуваат со снегот. Минатиот пат, кога падна првиот снег, навистина изненадија во споредба со претходните градоначалници од СДСМ. Ово утро имам токму еден градоначалник на Скопска општина, градоначалникот на Ѓорче Петров, Александар Стојковски. Александар, ви изненади ли снегот сега? Добро утро, Љупчо, најпрво да те поздравам вака и се благодарам за поканата, за можноста да гостувам. Не ни изненади снегот, бидејќи сме навремено екипирани, навремено сме организирани. Не ни изненади ни првиот пат, веќе ова е, мислам дека трета ситуација што имаме со снегот годинава и би требало да делуваме уште подобро него ли првите пати кога имавме истава ситуација. На овие апликации што ги имаме, каде што неколку дена претходно ни кажува кога ќе врне, навистина е чудно како претходно ги изненадуваше снегот, па чекавме со часови да се пуштат тие камиони. Види, ако нешто од кога сум станат градоначалник, имам инсталирано најмалку едно 5 апликации од тие за временска прогноза, за временска прогноза, и следиме редовно ситуациите, добиваме редовно известувања од хидрометеоролошкиот завод, така да до сега не се случи да не фати. Нестрани се надевам дека и денешниот ден ќе помине како што треба во најдобар ред. Вие, минатата година, после убедливата победа на локалните избори, станавте градоначалник на општина Ѓорче Петров. Од тогаш за прв пат сте овде во нашето студио. Гледаме дека имате некои активности, дека се чистат депонии, се обезбедуваат подобри услови за граѓаните, но во каква состојба е општината во овој момент? Па, добро, убаво напомена, ние без разлика на тоа што финансиски не е добра состојбата во општината, веднаш се фативме за работа да реализираме дел од проекти кои што им ги ветивме на граѓаните, бидејќи тоа пред се мојот фокус и мојот интерес на работа да излезам во преслед на она што ги имаат граѓаните како реална потреба. Од една страна, од друга страна, навистина општината Ѓорче Петров е обременета со долгови, но тоа веќе мислам дека е апсолвирана тема. Не го земам тоа како изговор да продолжиме да работиме, и како што и самиот напомена, од самиот старт се фативме за сериозна работа, исчистивме 20 годишен можеби проблем и повеќе во околината на Ново село. Тоа е депонијата во Ново село, која што вака можеби граѓаните не знаат, но таа е со вкупна површина од негде 14 хектари. Успеавме во овој дел да исчистиме негде околу 11 хектари и веќе со градот Скопје сме во преговори, изработуваме проект за на местото на самата депонија која што беше, изградиме нов модерен мегапарк во Ѓорче Петров, и за прв пат и руралниот дел на општината Ѓорче Петров ќе има можност да добие парк, онако како што има и во централното јадро на општината. Тоа е во еден дел. Во другиот дел со тековните активности значително го зголемивме нивото на хигиената во општината, бидејќи имаме многу голема активност од страна на лицата кои што се ангажирани преку општината за вршење на јавни дејности во делот на комуналниот сегмент. Се зафативме со реализација на капитални проекти, со поддршка на Советот е поминат еден проект за изградба на атмосферска канализација, кој што набрзо ќе почне да се изведе во должина од околу 1200 метри, едно од главните сообраќајници во Ѓорче Петров, што е вака значителен захват. Во меѓувреме успеавме да се избориме и за грант средства од Светската банка врз база на претходно реализирани проекти, да реализираме модерен парк во Кучково на локалитетот Крст, кој што ќе биде оплемене, да речам, со забавни содржини, меѓутоа ќе има и училница за најмладите. Паралелно работиме на уште еден проект преку Скопски плански регион за обележување на пешачките патеки. Ова вие до сега само што го набројавте, по два проекти дневно вие нешто работите? Имаме доста активности. Имаме доста активности во секој еден сегмент и се надевам дека и во наредниот период ќе продолжиме со тој интензитет и со уште посилен, нормално колку ни дозволат финансиските можности и буџетските средства во моментот за реализација.
Една од иницијалните каписли зашто ве покани во ова интервју е тоа дека вие се пожаливте дека доспеаниот долг на Ѓорче Петров кој мора да се подмири бидејќи рокот е веќе истечен, изнесува 2 милиони евра. Тоа се доспеани, веројатно долгот е поголем, но 2 милиони евра мора да се најдат. Во моментов имаме ние доспеано фактури во приближно тој износ кој што го кажавте. И тоа се пред се работи завршени во период пред и за време на кампањата. Да кажам така да ние се оние проекти кои што се реализираа во екот на изборната кампања ќе треба жителите на Ѓорче Петров Отпосле да ги платат тие уличиња што претходниот градоначалник ги асфалтираше. Тоа е така, но повторно ќе кажам, не сакам да трошам целата моја енергија на тоа што е долгот ќе го сервисираме, паралелно како што ќе стигаат средствата во општината и ќе се фокусираме силно на изведба на нови проекти. Неколку пати го кажавме, го потенциравме моментот со долгот, меѓутоа во слична ситуација се наоѓаат голем број на општини кои што добија нови градоначалници, бидејќи ние меѓу нас комуницираме интензивно. Во делот на скопските општини, можеби општината Ѓорче Петров е најзагрозена, на основен проблем е најизразен кај нас, но со силна мотивираност, со силна посветеност во работата, верувам дека и овој проблем ќе го надминеме во иднина. Добро, ме интересира како е можно да се создаде ваква задолженост од страна на општината. Еве, велите дека тоа се проекти кои се правеле во екот на изборната кампања, но прашањето е, и тој градоначалник претходниот, доколку беше реизбран, пак ќе требаше да ги плати. Пак ќе требаше да врати долго. Овие пари пак ќе требаше да ги... Јас не можам сега да зборам алтернативно име како бил планот и што биле претпоставките за можниот исход на локалните избори. Еве, фрлиле се задолжиле за да победат и да победеле пак ќе требало да ги вратат. Па точно е. Па видете што се случуваше во општина Ѓорче Петров во првите неколку години од мандатот на претходникот, имаше многу слаба активност. Најверојатно оделена картата дека во последен момент ќе истачаат граѓаните имаат мало секавање. Граѓаните као сега ќе им излеземе, не е така. Од прв ден треба да се работи со луѓето, да се сервисираат нивните потреби. Јас тоа интензивно го говорев и во кампањата. Така и стартував со мојата работа и со луѓето кои што се вклучени во делот на општинската администрација. Така да верувам дека така и ќе продолжиме, а би сакал и да го засилиме темпото на реализација на проекти. Од една страна сте нов на функцијата, вие доаѓате од позиција на доктор, од друга страна оваа информација со долгот исто така е навистина голема главоболка за било кој менаџер, што и да менаџирате кога ќе видите волкав долг кој е доспеан. А од трета страна влегувате на функции ве пречекува енергетската криза. Така е. Значи, сите страни срдисани. Како се справувате со енергетската криза? Општините гледам дека се прилично во сериозни проблеми во изминатиот период. Така е, апсолутно. Сите се има поголем дел од општините. Говорам оние кои што немаме во моментот договор од најразлични причини. Во општината Ѓорче Петров тој договор е раскинат негде на крајот на август. Потоа имало обид за јавна набавка која што раскинете веројатно затоа што веќе добавувачот. Затоа што фирмата U-Power мислам дека и пропадна. Имаше и скандал во врска со нивната работа. После тоа ние остануваме без набавувач. Имало обид да се направи, односно се избере повторно. Јас затекнав таа ситуација која дојдов као градоначалник, меѓутоа тој обид беше неуспешен, бидејќи мислам дека се откажа или понудија висока цена. Во тој дел сега ќе имаме повторно јавен повик за избор на добавувач, ќе видиме како ќе помине, меѓутоа генерално мислам дека е системски проблемот, бидејќи јас сум дел и од управниот одбор на ЗЕОС, таму го разговаравме веќе на два пати со другите градоначалници. Сите сме на истав дека треба да се излезе со конкретни мерки за помош на општините, затоа што видите не се работи тоа дека некој ќе им помогне директно мене. Со помошта на општините им помага директно на жителите на општина Ѓорче Петров. Излеговме ние со неколку барања, со можни решенија како ние ги гледаме од наша страна, меѓутоа за сега молк од страна на Стојковски, мене навистина ова пуштање на општините на слободен пазар ми е навистина чудно. Од една страна, ние сме држава која произведува електрична енергија, или најголемата компанија во нашава земја, една од најпрофитабилните ЕСМ,
Сега, наместо вие како дел од државната управа да земете директно струја од државата, од оној кој ја произведува, зимате од некоја компанија која става маржа и сега парите одат непотребно во приватни џебови. Буквално гориме голема количина на пари за оваа потреба. Јас неколку пати кажував, значи еве да земе најскапата цена на електрична енергија лани во овој период што бил. На пример, направена сметка мислам од 1.000.000 денари. Дека беше лани за истиот овој период, сега веќе ги компарирам. Сега беше многу сега повеќе. беше 4.800.000. Тоа се огромна сума, огромна разлика, која што не само општината Ѓорче Петров, туку и најголем дел од општините не се во можност не сите згради, да министерства, сите. Па во тој дел еве вчера баш пролистав некои наслови на порталите, гледам дека сериозни проблеми имаат сите индустрии, сите стопанствените. Знаете како не сме и нив да ги заставиме од цела приказна. Да, но тие се на слободен пазар, они заработуваат на слободен пазар. Вие сте државна управа. Тука има разлика и ние побаравме во еден дел, барем да се вратиме ако е можно, баш од таа причина дека една од предлозите беше да се вратиме на регулираниот пазар. Тоа е еден од предлозите, второ беше барем градинките се на тој пазар, барем и училиштата да се достават, бидејќи нели иста функција образовна на некој начин и дополнително што се работи за институции кои што згрижуваат деца. И на нив, на вистина, тука не смееме да штедиме ние на ресурси, дали ќе имаат тие доволно грејење, дали ќе биде доволно светло и не може тука да правиме никакви математики нити екзибиции во тој дел. Имаше и предлог, бидејќи ние сите како општини добиваме пари од комуналната такса за јавно осветлување, барем ете колку ќе стигне наплата од тој дел, толку пари ние да извојуваме како општини. Повеќе предлози, повеќе можни решенија се во оваа насока. Имаше средба на група од представници од ЗЕЛ мислам дека со заменик вице-премиерот Битики, но за жал се уште немаме добиен одговор од нивна страна што и како ќе се случува понатака. Владе молкот од владата. Па владе молкот, најверојатно од политички причини сега да затоа што мнозинството од граѓаните мораме ние да ги надминеме тие работи ако сакаме да одиме напред. На крајот трпат граѓаните. Значи не смееме ние политичките пресметки во тој дел да ги сломиме на грбот на нашите граѓани. Да вие со тие 3 милиони денари нели колку што е вишокот можете да направите реално многу за општина. Па ако продолжи, ако пресметаме во клупи и во фонтани, тоа е безброј. Значи може да ставиме на сите страни. Ако еве направиме математиката по оваа цена, значи нас за една година би ни требало околу 60 милиони денари. 60 милиони денари, односно приближно 1 милион евра се би цело Ѓорче баш би го реализирано на проект што го ветов во кампањата Ѓорче Петров без кал. Ние ќе ги реализираме сите тие помали улички, кракови, се што е во руралниот дел кој што се останати, да речам, не асфалтирани, не санирани, би го подобриле во многу животот на луѓето кои што живеат во тие делови. Еве компаративно вака како изнесува таа една детска градинка, на пример, по последниот проект кој што го имавме чинеше некако околу 700.000 евра, 42 милиони денари. Секоја ќе компарираме во однос на цената на струјата, испаѓа дека се друго е безвредно. Во овој момент најголем трошок нас не е електричната енергија. Едноставно не може да се функционира без неа. Па видете, ние и пак ќе кажам, смешно е како држава која произведува струја, своите институции ги тера да купуваат од приватни фирми струја. Државата требаше на време да се погрижи за антикризни мерки, бидејќи имаше најава дека ова ќе се случи, ова не се случи преку ног, да речам. Тоа се сериозни институции кои што прават, претпоставувам, планови, пресметки за производство и за функционирање. Кај нас во април ги испуштија хидроцентралите и останавме без струја. И како не следи уште потежок период, бидејќи видите оваа енергетска криза. Јас пак се ставам од аспект на граѓаните, не само како градоначелник на општината. Енергетската криза ги допира сите сегменти од живењето. Сведоци сме дека поскапуваат производи, сега вештачки се држат цените замрзнати, меѓутоа тој проблем се прелева во производствениот дел. Па имаат проблем стопанствениците. Што ќе се случи кога ќе започнат да испуштаат луѓе од работа? Кога не можат више фирмите да ќе намалат производството, па ќе видиме празни рафтови со македонски производи. Се може да очекуваме. За жал, искрено јас повеќе сум загрижен во тој дел на социјалниот момент и гледам колку што можеме како општина да го
да го покриеме во овој момент. Да, но сепак тоа не е ни дејност социјалниот дел на Апсолутно општината. дека не, но верувајте дека трошиме многу ресурси и многу енергија во справувањето со тие проблеми, бидејќи граѓаните се обраќаат најпрво кај нас, без разлика за тоа дали се или не се за да добијат услуга од општината Ѓорче Петров за секаков тип на проблеми се јавуваат. Поранешниот премиер Зоран Заев во една прилика ми раскажуваше кога бил градоначалник на Струмица, кога му дошле во канцеларија маж и жена и кога жената почнала, не прво дошла жената кај него и почнала да му се жали дека нејзиниот сопруг ја тепа. Па Заев го викнал и него и ги помирувал и му забранил да ја тепа во неговата канцеларија. И мене прво ми падна смешно, но потоа викам, гледате што е градоначалник за семејно насилство, него му се обраќа. За се се обраќаат луѓето. И јас ги разбирам, имам разбирање во тој дел. Затоа што едноставно најдостапни сме на жителите кои што се тука од локалното население, да кажем, и логично е тука да побараат прва помош. Ги насочуваме ако не се дел за кај нас во други институции, им помагаме. Многу често луѓето видите немаат некои секогаш претерано големи проблеми, едноставно бараат да ги слушате, да поразговарате со нив. Па да, затоа што за она што можеби мене ми личи како мал проблем, за него представува некоја посериозна животна потешкоти и препрека која што самиот можеби не би можел да помине. Но кога за разговор краток од 10-15 минути, многу често се наоѓа решение, веруете. И јас гледам тие средби да ги држам. Имате ден за средба со граѓаните или официјално го водиме како последниот четврток во секој месец, но јас тоа го правам почесто, бидејќи се акумулира поголема група на луѓе. И поради сега здравствената ситуација, здравствената криза, мерките од пандемијата, гледам да не се во толку голем број, затоа ги договараме однапред. Например, сега за наредниот четврток сега што доаѓа за утре, веќе имам закажане на група од 20 на луѓе и закажуваме на распоред некој од 10 на 15 минути и тоа е сосема доволно време за да видиме дали има одредена до сега решение. Разговараме до сега разговараме за проблемите со кои се соочувате. Ако седнеме да ги анализираме фискалните сметки од претходното општинско раководство и ги видиме таму сите јадење и пиење, веројатно 3 дена ќе ни трае емисијата, ако не и повеќе, но да ги оставиме малку тие теми. Да збориме за малце поведри работи. Да, а она што токму затоа моето следно прашање е што е она што Александар го има како визија за Ѓорче? Ајде да не зборуваме за наредните 4 години. Еве да речеме што сака Александар да реализира во Ѓорче во 2022 година. Што е она што на 1 јануари 2023 ќе може еден жител на Ѓорче да го види, а е ново и е подобро од она што е сега. Од она што сега. Па ние генерално како општина имаме проблеми во неколку области. Тоа се инфраструктурата, каде што делуваме паралелно, меѓутоа нема да бидеме во можност годинава да направиме некој капитален проект и целата ситуација што имаме. Иако договараме со градот одредени клучни, да речам, сообраќајници кои што ќе им значително ќе им голеснат животот на луѓето. Дополнително имавме апликација за нова детска градинка. Мене ми е многу битен тој сегмент, бидејќи навистина веруете, најголем проблем во Ѓорче Петров имаме со сместување на... Јас се уште не можам за во цело Скопје да разберам, затоа што ќе комуницирам... Сега да има проблем. Преку работава комуницирам со сите градоначалници на еден или на друг начин. И често ми се јавуваат пријатели, барајќи од мене да фатам врски... Многу сериозен проблем е, верувате... Навистина е неверојатно како може да фаќаш врски за дете у градинка да пратиш. Ако за нешто имам притисок во моето делување, тоа е за запишување на деца во градинка. Тука ќе бидам искрен сум и со луѓето, тоа го зборев и во кампањата. Јас нема да издвојам едно дете дека е помалку битно од друго за да се вмешам од позиција на градоначалник, без разлика, еве некој може ми како човек ми е поблизок, пријател по различни линии ќе ве пронајдат луѓето, но на крајот верувате сите се во иста ситуација родителите. Навистина е трагично кога треба врски за во градинка. Ама вистина е така, требаат врски за многу по-банални, ова не е воопшто банална работа, многу сериозна работа и видете, они сите се во иста ситуација.
родителите. Двајца млади, така, треба да одат на работа, нема кој да го чува детето. Или пак може би некој самохран родител, кој што исто така треба да заработува, а не може да оди на работа. И јас навистина сакам силен фокус да дадам во овој дел, бидејќи ме прашавте што би сакал да ефектурам. Би сакал да ефектурам барем започнување на уште една детска градинка во првата година од мојот мандат. Дополнително работиме на решавање на локациите, уште 2 места во Ѓорче Петров. Ако успееме да завршиме таа работа со експроприација на земјиштето, да добиеме чиста основа каде да правиме детски градинки, за во понатака да можеме да ги планираме нив, во тој дел би се насочил многу. Го кажав, она што интензивно го работиме делот на хигиената. Сакам да видат ѓорчевци промена во тој дел. Веќе е приметлива тоа. Приметлива, ќе биде уште поприметлива, бидејќи еве сега ќе кажам прв пат јавно работиме за прв пат да го решиме деценискиот проблем на собирање на кабастиот отпад од домакинствата, зборам, во Ѓорче Петров и на градежниот шут. Затоа што луѓето имаат реален проблем. Реновирал некој дома, си поправил, нема каде да го свали шутот и затоа ни се ствараат тие диви депони. Добро, извинете, ова е вака во сите делови во Скопје. Еве, пример, имам стар Добре. мебел. Така. Каде да го фрлам? Па во моментот По закон, еве ве прашам градоначалниче, јас сум од Ѓорче, имам мебел стар, точно, кажете ми каде да го и на фрлам. место овие прашањето, во моментов нема каде да го фрлите, сем да го фрлите нелегално. Единствена можност да се јавите во јавното комунално предпријатие на градот Скопје. Те имаат нивна сервисна линија и вршат такви услуги за да земаат кабаст отпад од најразличен тип, се вие спомнавте кревет, Мебел. шифонер, не е битно. Може да е тој градежен шут и они доаѓаат, го земаат за одредена финансиска накнада и го носат. Но јас она што сакам ние да го направиме, има добра волја од страна на градот, од страна на Македонски железници инфраструктура, бидејќи јас и со нив имам одлична комуникација. Ѓорче Петров е, да речеме, настанало Железничарска, да, насел. Да, господинот Карил Квенец има одлично разбирање за проблемот и една идеја која што разработуваме заедно во моментов. И ако успееме во наредниот период тоа да го финализираме како проект, како општествена одговорност, Ѓорче ќе добие за прв пат претоварна станица за ваков тип на отпад, не прљав отпад, зборам, не комунален отпад и понатаму би сакале да развиваме тука и центар за рециклажа. За да можеме да сме малце поактивни во тој дел, ќе бидеме првата општина во градот Скопје која што ќе реализира еден таков проект. Да, тоа е навистина интересна дејност, особено што во Македонија има и компании кои се бават со рециклажа. Имате вие такви контејнери од тие од Пакомак, од кај бе? Има, да, Пакомак делува на територија на општина Ѓорче Петров. Сега ќе делуваат заеднички со фирмата која што собира отпад во руралниот дел на општината. Со тоа што на предплатници кои што веќе се активни во руралниот дел ќе бидат доделени дополнителни канти за рециклажа односно селекција на отпад, селекција на отпад, така да ќе може да биде. Дополнително јас можам да разговарам со нив за поставување на повеќе контејнери кои што би собирале таков отпад. Има каде да фрлите стакло, има да каде да фрлите пластика, хартија и така натака. Голем проблем во тој дел ни представува и отпадот кој што се јавува од маркетите. Бидејќи маркетите нормално имаат поголема потрошувачка, дел од нив се одговорни, правилно го складираат, не прават проблеми на локалното население, но имаме неколку локации кои што постојано ни се повторуваат одредени ситуации со нив, па мораме да интервенираме. Отпадот и градинките се поголемите проекти кои ги ветувате за годинава? За годинава, да. Она што можам со сигурност да го кажам, него ќе го реализирам, бидејќи во делот на инфраструктурата немаме планирано. А клиничкиот центар ви напишаа таму на зид кога влеговте дека треба да има клинички во Ѓорче, ви напиша претходниот градоначалник, не баре вие ќе го градите. Видете вака, ние како општина немаме капацитет, но имаме простор да разговараме со потенцијални инвеститори за одредени локации. Доколку владата одлучи да го гради таму тој клинички центар, така, вас нема да ви биде проблем. Нема да ни биде проблем, зашто на тој начин ќе го прифатите овој проект на вашиот претходник. Па проектот ја не сум го видел.
Сум видел само напишано нешто на цита, вака како проект како би изгледал клиничкиот центар, сум видел студија, да, за тоа како би требало, што би требало да се одржи, тоа го говоревме што во кампањата, но конкретен проект иден некој ден не сум имал можност да. Тоа се комплицирани студии кои треба да се. Па не е така, видете, тука биле вклучени повеќе групи на експерти, па знам дека имаше проблем во делот на јавната набавка како би се реализирал целиот тој процес, за тоа мислам дека закочи во собрание. Да, но еве, вие сте и доктор. Така, случајно мене ми одговара, не, има клинички центар во Герче. Да, но дали таа локација одговара за тоа? Еве, јас живеам во аеродром. Така. Јас сега од аеродром со автомобил да се загнам, ви се извинувам со автомобил. Немате начин како да дојдете. Да отидам до таму ми е исто како до Велес да отидам. Видете вака. Тоа е прва работа, особено затоа што сум бил на запад и сум работел професионално, нели, и таму еве ќе ви го кажам примерот со Љубљана и со Словенија. Во Словенија наместо такви мегаломански клинички центри какви што ние и сега имаме еден таков, нели, тие одат на еден метод на помали, но спремни болници и насочени. Спремни дисперзирани, тоа би требало да го имаме и ние како модел. Постојано нешто се прави во здравството во таа насока, меѓутоа никако да се направи. Зашто се на крај се акумулира во клиничкиот центар во Скопје. Јас работев таму долги години, пак ќе работам кога ќе завршам со мојата кариера како градоначалник, не се откажувам од тој дел професионален, но ако ме прашувате мене, ве го спомнав аеродром, вие треба да имате тука нешто налик на градска болница, за која што би го обслужувала. Аеродром е 90.000 жители, не е само аеродром, видете на овој потек на да речам источниот излез од Скопје, немате вие здравствен објект. Првиот, мислам дека од таков капацитет на болница е градската болница Свети Климент Охридски, што е кај Собранието на Република Македонија. Навака вие немате таков капацитет на во аеродром имате една поликлиника. Јас сметам дека треба да има во аеродром нова градска болница. Ако ме прашувате, еве разговараме на таа тема, за да ги дисперзираме, да го дисперзираме населението. Мислам дека се прави нов објект на поликлиника во Саре, што е окей, бидејќи ќе апсолвира голем дел на население кое што сега ги користи услугите во поликлиника Ѓорче. Потребно е да има нова поликлиника во Кисела Вода, за Кисела Вода, бидејќи има една единствена во Драчево. И на тој начин исто треба да има поликлиника. Во Бутел треба да има поликлиника, бидејќи во Чаир има, во Бутел еве може да помине и со помал обем, бидејќи поликлиники не се работат за секоја населба. Меѓутоа, у принцип би требало на некои 45.000 жители да има поликлиника. Болница е веќе степен погоре и би фаќал еден поголем офат на население. Да, но локацијата која е избра, да се вратиме на темата, ако е мислам дека најмногу им одговара на оние што живеат во Приштина, а не во Кавадарци. Сега, да бидеме реални, ако е прашувате мене клиничка болница за локација, јас повеќе би избрал локација која што е негде околу аеродромот, значи во Петровец Илинден, тука, да речам во тој дел, бидејќи сепак ќе може да се покрие од оние дел. Да, со новите автопати ти од Источна Македонија ќе може да дојдат веднаш, ќе биде достапно, поцентрално е, некако не менува многу на другиве кои што веќе трнале, да речам, од западната страна на градот, за да дојдат. Или пак од западна Македонија, дали ќе возите до обиколница до Ѓорче или до Петровец 10 минути. Ако збориме локацијски, но тоа се мои лични размислувања. Јас лично сметам дека тој дел од функционален аспект може би бил подобар, би обслужил повеќе луѓе, бидејќи во тој тип на болници потребно имате и поголеми комуникацијски врски. Зошто немате еден аеродром во близина? Да има хелиодром, да ги има сите тие пропратни елементи кои што се многу битни за брзо делување. Да, некој може треба итно во Турција. Ние љубче имаме болници по Македонија кои што се тотално нефункционални, како објекти се многу солидни. Например, болницата во Кавадарци, Кавадарци, видете. Тоа се огромни објекти. Огромни објекти, не се, ние ќе имаме сериозен проблем со делот на човечкиот потенцијал, односно со. Да, вие сте еден од ретките лекари кои не се исели од Македонија, се млади. Обично тука останаа само оние доктори кои се нели поискусни, постари, кои више направиле многу пари во животот. Не сум толку редок, но работата е што она што гледам јас, бидејќи сум и асистент на медицинскиот факултет во Скопје. Верувате, студентите после трета година започнуваат со изучување на германски јазик и они кога ќе завршат,
веќе со студии се спремни си го наоѓаат својот пат и многу полесно поменуваат него да останат во нашата Имаше држава. За жал. шега на Твитер, вика Германија одлично се справува со ковид кризата, браво за македонските лекари. Па не се само македонски, има и српски, има и хрватски, словенски, бугарски. За жал, верувате како потенцијал многу си имаме потрошена во било која сфера, зборам на професионалност, на професии, на ангажман таков, тоа е еден сериозен момент кој што Требаш ли време да ве убедат да се кандидирате за градоначалник? Пошто сепак доаѓате од една фела која е, да, има многу успешни примери на доктори градоначалници, не само во Македонија и во Така. регионот и сегде, пример е, да речеме, најуспешниот градоначалник во историјата на Куманово со најмногу мандати, Зоран Дамјановски Цици, исто така доктор. Така. Бакрачевски, кој беше солиден градоначалник на Охрид, исто така лекар. Има доктор во Битола градоначалник во моментов. Има во Прилеп. Има во Прилеп. Како изгледа тоа? Еве, да ве убедат од вашите Па добро, секојдневни проблеми. Има јас среќа во тој период не бе во држава, јас. И ВМРО многу докторска партија стана. Не знам, може би некој тренд се постави таков. Јас сум присутен долго време во политиката, Липчо, повеќе од 15 на години. Сигурно бев во еден мандат и 5 години бев председател на Советот општина Грче Петров од 2009. Да, Да, па бев и пратеник, така да еден дел после се одвоив од политиката, ама се насочи повеќе професионално. Во периодов кога се бира градоначалниците, јас не бев во државата и може би имав опцијата така потрезвено да размислам. Немаше тука некој натегање да бидеш па да не бидеш или од тој тип, повеќе беше разговор функционален на кој што беа презентирани можностите. Беше битно да се победи генерално како партија во тој момент. Мислам дека на сите ме преку глава тоа што се случува во државата и од сите тие и национални прераства и еве сите неуспешни менаџирања со овие кризи кои што се случуваат и допораки не се случува голем социјален проблем. Тоа го потенцирам цело време пошто го гледам по тоа како се однесуваат луѓето кои што доаѓаат кај мене со какви проблеми тие се соочуваат, институциите на системот се глуви за нив и тоа може сериозен удар да зададе на самата држава. Во делот на кандидатурата, јас се мислев искрено, не можам да кажам дека да прифативте веднаш. Па сас бидејќи затоа што сепак е огромна животна промена. Па знаете како, огромна одговорност. Ја ги гледам работите од тој аспект. Сега ви звони телефонот многу почесто, веројатно. Телефонот звони секогаш кога сте на функција повеќе. Но јас добро знам кој ми звонел пред да видам во периодот од може би 4-5 години претходно, добро знам кој и сега и зошто се јавува и како. Не е проблем. Разговорот со луѓето на било која тема, тоа не ми представува мене проблем, но едноставно гледам да си го оптимизирам времето, да се видам со тие луѓе чија што функција во интерес на општината Грче Петров. Сте имали ли непристојни понуди откако сте градоначалник? До сега не. Да бидам искрен, не сум оставил простор Липчо за вашата функција каде што полулегални, односно нелегални структури си ги легализираат своите пари преку градежништво и навистина тие секогаш си ги наоѓаат начините. Не сум оставил простор за такво нешто, ниту во кампањата, ниту пак од кога сум почнал како градоначалник, затоа можеби не сум добил некоја понуда од таков тип. И мислам дека се свесни луѓето од тој сектор дека не може да им пристапат. Кој што има локации, услови за градба. Колку е цената на стан квадрат во Ѓорче? Па доста се качи сега. Мислам дека над 1000, негде 1100 евра во дел оди продажбата на станот. Јас кога купував стан во 2016 година, во аеродром беше 1050, во Ѓорче беше 750, па јас 850. 2009-10 моите го купија станот во кој што живеам и тој мислам дека околу 730 евра го платив. Тогаш беше некој така 800 евра, сега ети во Ѓорче стигнала над 1000 евра. Стигнала сега, видите, во Девар мало има станови што се продаваат по 1800 евра. Во моментов, сигурно има некој станови што се веќе стигна. Сигурно. Мене Ѓорче ми е убаво, не планирам да го променам за место за живење, планирам тука да останам со моето семејство. Со многумина сум разговарал кои од другиве делови отишле во Ѓорче, иако знаете,
има одредени така, нели ѓорчевци како се вика се држат меѓу себе, но има и луѓе кои се преселуваат таму. Да, има доста дојдени во последно време. Најмногу луѓе одат таму затоа што сакаат да живеат во куќи. Па, видете, не би рекол така, бидејќи има доста куќи гледам на продажба, не се продадени, купуваат станови. Се случува многу еден тренд да продаваат станови во центар, ги продаваат за некоја поголема цена нормално, нели таму околу 1500 евра можеби во моментот. Да. И купуваат нешто Во аеродром е до 400 во центар. Не ги следам сега до толку, но знам дека има сум слушнал повеќе примери кои што продаваат таму стан, со тие пари му се доволни да направи куќа можеби во Волко, не мора во Ѓорче да биде во урбаниот дел. Градот доста во Кучкова се актуализираше многу постанко короната, бидејќи луѓето ги увидува придобивките на живење на страни, не е тоа толку на страна ако сте 7-8 км или 10 да сте оддалечени од нека пофункционална урбана средина. Купуваат доста станови. Разликата од цена, вајда се задржува нешто за нив и купуваат станови во Ѓорче. Многу поевтино да купи плаци и можеби да се изгради помала куќичка некоја. Не градат више луѓето такви обемни куки како што имаше на времето. Да, па семена функционално што мене ми се допаѓа. Не оптеретува толку инфраструктурата, а се функционални за нив да може да живеат. А вие сте тие кои треба да им обезбедат услови. Така. Како општина, до канализација, до се. До улица. Општината се уште ви е раштркана на повеќе локации. Баш пред добројуваме 5-6 локации се. 5-6 локации. Да. 6 локации се поточно, Липчо. Значи на едно место е урбанизам, на друго место е централа. На друго место е административниот дел, на трето место е лерот, на четврто и пето место се, да речам, планирањето или делов за легализации. Имаме на шесто место инспекцијскиот дел. Вие колку вработени имате? 80 вработени. Па вие на 5 места сте поделени 80 вработени, вие подобро на 80 па сите од дома да работат. Нема потреба од општина. Голем проблем е тоа од аспект на функционалност и од услуга на граѓаните. Зошто го говорам ова? Како прво, кога се дисперзирани на толкова голема регија вработените, многу е потешко реално се направи контрола на тоа кој колку е присутен и колку функционален на своето работно место. Тоа е еден аспект, но она што е побитно, често лутаат граѓаните. Одат во општинска зграда, не биле за таму се враќаат во урбанизам, од урбанизам ќе ги претплатат во инспекција, например, или ги препратат во легализација, или онаму каде што имаат најчесто проблеми, граѓаните се го губат своето време и дополнително нас како општина не ствара сериозен финансиски трошок на месечно ниво. Зборам еве во делот на одржувањето имав некои пресметки, дека 10.000 евра ние плаќаме само во делот на струја, вода, грејење. Сега во овој период само на овој објект кој би биле во еден објект кој што би бил функционален на добра локација, во тој случај ќе добијат пред се жителите подобра услуга. Значи вие сега на пример за да се видите вие со раководителот на урбанизам, треба он да запали кола и да дојде кај вас или обратно. И така е. Така е. И тоа го правиме ние на дневна основа. Па дури да најдеш паркинг. Па дури знаете што се случи, Лјупчо, мене ми беше тоа маце чудно, вика вработените од горната општина. Ние сме една општина, тие во урбанизам се друга општина, како горна и долна. Горна и долна општина. Има и такви моменти. Мислам ова е реалност, меѓутоа тоа е така затоа што 20 кусур години општината. Но имаше нели изградено нова зграда. Докаде сте ќе се вселувате, кога ќе почне? Има изградена објект за нова општинска зграда. Ние во моментот правиме детална анализа за тоа колку би било реално потребно за да влеземе внатре, со што ние имаме мебел кој што може да го искористиме, кој што и моментов го користиме да не би трошеле пари во тој дел, да видиме од функционален аспект колку би требало правиме проценки за зградата се стави во функција, доколку обезбедиме буџетски средства или пак средства преку некои од организациите, бидејќи тие даваат средства меѓународните организации во дел на функционалност на општините, ова спаѓа во тој дел, би сакал да ставиме искрено во функција, за да им излеземе пресрет на жителите. Тоа значи дека више нема на 5 места да биде. Па здраве Боже, ќе видиме тоа кога ќе се случи. Во овој момент не можам да бидам конкретен, бидејќи се зависи од тоа колкава сума на пари треба и како ќе ги обезбедиме. Не би сакал да трпат други проекти кои што ги имаме како приоритет во однос на ова.
Ви благодарам многу за вашето гостување. Навистина ми беше драго да ја слушнеме така од една перспектива ваша целата ситуација. Таму се надеваме дека во 2023 година на почетокот ќе седнеме овде и ќе се пофалите и за градинката и за решениот проблем со шутот во Ѓорче Петров. Почитувани слушатели, независно кој каква функција има, добро е да биде реален. Особено затоа што нас не ги ветува Google и Facebook, а ние ги имаме само на нашиот мобилен или на нашиот компјутер, ги нема, ни ветуваа секакви големи проекти, не видовме ништо од тоа. Овие проекти можеби ви изгледаат мали, но се многу важни. Еве, например, проблемот со шутот, ја се уште не можам да разберам како еден современ град може да нема изградено никаков систем за ова. Уште пак повеќе се чудам како во 21 век треба да фаќате вршки за вашето дете да го запишете во градинка. Денес е 1.2, ден пред 2.2, 2022 година. Јас сум Љупчо Златев, вие ја слушате фреквенцијата 107,4, останете со нас. Техничката реализација на Горан Лазаровски, Димитар Митровски, ова мора да го кажеме секое утро. Се гледаме утре.